Bezžična mašinka za postrižovanje Klatronik R3313. Ова е силен и практичен прибор за пострижување. Машинката е изработена од висококвалитетен материјал. Оваа машинка поседува ергономична форма која што ветува едноставно користење. Благодарение на висококвалитетниот акумулатор што го содржи во себе, овозможува 35-минутно беспрекорно работење. Полнењето на акумулаторот е едноставно, со директно вклучување на кабелче во апаратот или со поставување на уредот на специјално изработеното подножје. За беспрекорното искористување на уредот придонесува и подесувачкиот чешел кој се регулира според потребата и има 4 позиции за подстрижување. Постои специјално дизајниран простор или контенер за собирање на влакната. Овој простор едноставно се чисти и после употребата. Комплетот содржи машинка за подстрижување, полнач со база, чешел, мала четка за чистење и ножици. Висококвалитетниот материјал, удобниот дизајн, едноставното користење и сигурноста во работењето ја прави ова безжична машинка за подстрижување Клатроник R3313 незаменлива.